Почитувани, добра вечер. Ова е визави на програмата на ТВ Канал ВИС. Струмица годинава за прв пат го организира и ќе го има во својата програма Камерниот фестивал на класична музика, насловен Струмица класика меѓународен фестивал. Виновникот за реализирање на една ваква идеја е мој вечерашен гостин и соговорник, господинот Васил Атанасов, обоист, но овој пат како организатор и иницијатор за покренување на една ваква фестивалска недела во Струмица. Добра вечер и добре дојдовте. Добро вечер и поздрав до вашите гледачи. Благодарам на поканата. Господине Атанасов, несомнено мора да се почне овој разговор од зачетокот на фестивалот. Како дојдовте на идеја или можеби таа тлееше подолго во вас во Струмица да се организира еден камерен класичен фестивал? Имате право, идејата тлее долги години, би рекол 15-20 години, но секогаш имаше некоја пречка да не може да почнеме, објективно, нели сега, во овие политички турбуленции и демократски времиња, но сепак, еве, јас бев иницијатор и сакав да направиме еден фестивал на класична музика, но да биде интересен, посебен, бидејќи фестивали на камерна музика во Македонија нема и ние се одлучивме да биде така, која велам ние. Идејата ја поддржаа моите колеги струмичани од Филхармонија и од опера, кои се членови на камерниот оркестар Скопски солисти, кои го водам јас повеќе од 20 години, и квинтетот секако, и тие многу се израдуваа на овој предлог. Професоре, ве поддржуваме и од првичната идеја како ќе биде програмата изложив, тие се сложија. Јас воедно се обратив и до Основното музичко училиште Боро Џони, до директорката, господја Клара, и колегите, и од тука дојде позитивен сигнал и веќе бев со една сигурност дека сега нашиот предлог или елаборат до општината Струмица и до градоначалникот дека ќе биде прифатен, бидејќи беше кажано во кратки црти, ама прецизно што ќе правиме, каква музика, какви гости и дека ќе биде меѓународен. За среќа, нашата иницијатива, градоначалникот господин Костадинов и Советот на општина Струмица ја прифатија, не поддржаа и така тој долгогодишен мој сон би рекол да направиме еден фестивал во Струмица за класична музика се оствари, бидејќи скоро во сите сфери ние имаме и фестивал, да кажам, на камерна драма Ристо Шишков, имаме филмски фестивал, имаме театар, имаме на уметничка галерија која ја презентира Струмичка колонија долги години, имаме фестивал на поезија за Видое Подгорец и така натаму. Немавме музички фестивал, но на класична музика. И бидејќи сметам дека Струмица заслужува и има потенцијал, ова е музикално поднебје, плюс музичкото училиште има прекрасни таленти, моите колеги многу добро работат и децата напредуваат и добиваат награди. Тоа е иднината на овој фестивал за Струмица, бидејќи му даваме и меѓународна конотација, соседите се многу блиски, еве годинава ќе има гости од Бугарија, од Грција и Србија и наши македонски уметници и еве таа идеја се преточи во реалност. Како го осмисливте во годинишниот фестивал? Рековте дека ќе има од неколку соседни земји и гости, како беа селектирани и програмата и уметниците кои што ќе треба, нели, да бидат учесници? Секако имаше, нели, листата беше поголема, јас кога контактирав со мои колеги и пријатели и ние гледавме од иницијативниот одбор и организацијски одбор да биде програмата разнолика, со цел да презентираме различни состави. Како што гледате веќе, нели, во програмчето кое е веќе готово и почнуваме, отварањето ќе го направиме со еден фантастичен гудачки квартет од Бугарија, тоа е квартетот Симфонијета, врвни професионалци со гостување по Европа насекаде и со тонски записи многу. Потоа ќе следува дуо клавирско арт од Србија, бидејќи во Струмица
има една плеяда млади таленти кои многу свират убаво и добиваат многу награди на републичките меѓународни фестивали. Сакавме да презентираме камерна музика, да слушнат децата дека 20 пианисти четворорачно може да свират Брамс унгарски танци, Дебюси, да свират Чајковски од неговите обработки и симфонии и да биде интересно и привлечно. Од друга страна, како трет концерт ќе биде гостувањето на детскиот хор Свети Кирил и Методи од Велес, кој е еден од ретките состави, а Струмица има убава традиција, за жал сега малку стагнира. Струмица имаше едно прекрасно детско хор, женски хор, младински, кој го колегата Коста Тимов го водеше и јас и вчера на пресконференцијата апелирав моите колеги од музичко да се ангажираат и да направат напори да се возобнови тоа хорче, бидејќи има прекрасни таленти, гласови во Струмица. Еве и на карнавалската приредба, кога беше, направија од музичкото децата едно убаво шоу, тие гостува и во Скопје, така да тоа ќе биде инспирација да ги мотивираме повторно да се ангажираат, да се направи некој хор, а тој концерт ќе биде во манастирот Свети 15 Великомаченици, Македонската православна црква, да кажам, и Струмичката епархија не излегува во пресвет, не поддржа и јас во оваа прилика им благодарам. Така да, нели, тие состави се разнолики. Четвртиот концерт ќе биде со македонски уметници исто, тоа е трио аперто, клавирно трио, 2 виолини и пијано. Тоа се така релативно млади уметници, нели, кај нас таа изрека млади сте, има време, не, јас сметав дека треба да свират, бидејќи тие се стварно одлични и имаат гостувања и надвор од Македонија, а доста квалитетни уметници се. Тие се членови на филхармонија, а тоа е Момо Кофојанакис и Марина Трајковска, а пијано е Веста Ангелова Христов, која е долгогодишен пианист во музичкото школа и на факултетот и соработник. И тоа трио ќе изведе една одлична програма од класика до, би рекол, 20 век Шостаковиќ музика и ќе биде допадлива. Тој концерт ќе биде во уметничката галерија, во центарот, новата, нели, таа е еден прекрасен амбиент за камерна музика, уметнички амбиент, би рекол, и да ги искористиме тие простори во Струмица да бидат, нели, посетени и како нови концертни места. Последниот концерт на 9 ќе биде затварањето со еден фантастичен тенор и пианист од Грција, тоа е Георгиос Филаделфес, познат уметник со многу награди, признања. Тој е и пеач и клавирист. Двата отсека ги има дипломирано и магистрирано и со многу настапи по Европа и светот. На репертоар има повеќе од 40 улоги оперни и 30 концерти, мислам, 32 клавирни на репертоар да свири со оркестар во секое време. Како ја прифатија уметниците што ги контактиравте идејата? Како им пристапивте? Со оглед дека ова прв фестивал, предпоставувам дека сте и со ограничени средства, ограничени ресурси со кои што располагате. Беа многу коректни, нели, еве за последниот состав, ќе кажам за ова со гостинот од Грција, требаше да настапи со свој пианист, но поради здравствени причини се откажа колегата и тој предложи да најдам од Македонија, најдов јас. И ќе биде интересно, ние го нарековме тоа трио пријатели, тука ќе соработува и колешката која работи во опера и свири во Скопскиот дувечки квинтет, моја колешка, Марија Јакимовска флейта и Иван Еминовиќ пијано. Значи, сите тие колеги, оти бројката беше поголема. Јас им кажав дека некои знаеа, нели, тука од Балканот, но јас контактирав и во Италија, во Австрија и да видиме што може да направиме. Оти, видите, секој пат треба да имате резервен план. Ако планирате една екипа, нели, 5 концерти, мора да има и резервен план, ако во тој тајминг не може да коптирате друг состав, така да, кој им спомнав дека се работи за Струмица, за мојот роден град, тие со задоволство реагираа и јас бев отворен и кажав дека средствата се ограничени, не е нешто спешал, но сакам да направиме еден убав фестивал,
тие што биле знаат дека е Струмица фантастична, дека има убава публика и немаше никакви проблеми. Поддршката беше одлична и еве разговарајќи за термините кој е слободен, тие што можеа прифатија, но ние одевме и јас како селектор, нели, сепак на мене беше тежината да се одлучам да биде разнолико и привлечно. Програмите се исто така конципирани на моја замолба, овие се професионални состави, нели мора да кажам искрено, јас во Скопје друга публика, во смисла, нели, повеќе посетуваат концерти, поедуцирана, ние имаме, да кажам, тотално класична програма, може да биде максимум современа или мешана, но јас бев внимателен, сакав за Струмица да имаме од барок, класика, романтизам, па да свириме и филмска музика, па и латино, пјацола, обработки и така, да биде празнично и допадливо. И верувам дека во овој концепт на програмите успеавме. Секако хорот одевме, бидејќи просторот е таков, одевме со типично црковна музика, но одбрани numери, допадливи и секако и неколку наши македонски и обработки, така да верувам дека публиката ќе биде задоволна. Како ги биравте локациите? Зошто токму еве да речеме Струмичка галерија, црквата Свети 15, Центар за култура? Што размислувавте кога ги мапиравте местата каде ќе се одржуваат? Па, нели, тоа беше поврзувањето, составот во соодветен простор. Оти хорот секој пат може да пее во Домот на културата Антон Панов, но нивното пеење во црквата ќе биде празнична атмосфера, ќе го доловиме она духовното, она на старата наша традиција, вековна. И изборот тргнавме од тоа. Значи, првиот концерт ќе биде во фоае, тоа е широко, пространо, гудачки инструменти звучат фантастично, се диши, публика може, иако има премногу, да стои, да циркулира. Вториот концерт дуо ќе биде на малата сцена, горе на подиумот, бидејќи концертниот клавир Зајлер е таму, а кога свират дуо пијано, треба да свират на концертен клавир. Во фоето е пијанино. Значи, тоа се користи за помалите концерти и промоции. Така да, еве и следниот концерт, последниот, тенорот ќе биде со концертниот клавир, нели, голем, и во еден камерен амбиент, кај што може гласот убаво да продре, и како трио кој ќе настапат колегите, да има амбиент и, така, да кажем, убава атмосфера. Зошто токму Струмица? Вие сепак и функционирате во Скопје, предпоставувам дека би било многу поедноставно да организирате фестивал во главниот град, каде што има можеби многу повеќе донатори, многу повеќе ресурси за искористување, но вие го преземавте товарот и го носите во Струмица. Така, не е едноставно. Неколку колеги, што беше таа поделка, мисла? И мојата сопруга, зашто во Струмица, па едноставно тоа е посилно од мене. За Струмица сакам секогаш да направам. Вие знаете дека пред повеќе години, 2007 беше, мислам, една донација, само како подсетување, успеав од Америчка фондација да донесеме 7 клавири за Македонија. И јас тогаш на пријателот Ник му реков, првиот клавир ќе биде во Струмица. Тој инсистираше да ги види просториите и сакаше кај што во домови на култура има услови, а нема клавир. Кога го виде домот и кога виде дека салата е прекрасна, инако еве за вашите гледачки кажам дека во бивша Југославија Струмичкиот дом на култура, односно концертната сала голема, доби прва награда за акустик. Има доле школка за оперен оркестар. Значи имаме толку големи можности, но здравие Боже, можеби ќе дојде ден кога ќе се изведе и вистинска опера, нели сега концертно се изведуваат. Така да тоа беше посилно да направиме нешто во Струмица. Инаку поедноставно е во Скопје и да ви кажам искрено, не е баш лесно, бидејќи физички јас сум во Скопје, иако доаѓав неколку пати, но за среќа ја имам поддршка од Домот на културата и од директорката, од музичкото училиште исто од директорката, од општината, службеникот кој е задолжен, и имат разбирање и целосна поддршка, и од тука кога тие потврдија дека се спремни за соработка,
малку е полесно, веќе заборавате се, тогаш, нели, јас дишев полесно, бидејќи и екипата што се иницијативниот одбор и овој одборот за реализација се сите познати уметници, новинари, сликари, мои колеги, тогаш ви е полесно, тие само дава поддршка и помага колку што можат и сметав дека Струмица со комплетното заокружување, еве сега и фестивалот на класична музика, дека станува како културен центар, јас би рекол, на Балканот или во овој регион тука со Грција, Кога го спомнавте клавирот кој што бил дониран, дали станува збор за овој што сега се користи во Центарот за култура? Да, тоа е клавирот. Па сега нели помина 15 години и повеќе. Има и смена на генерации. Некои од овие колеги мои кои се и во Дом на култура и уопште, тие и не знаеа дека е донација клавирот, но јас горд што успеавме да го донесеме клавирот, ако има среќа и уште некоја донација, ако може да помогнем, ќе направиме во било кој контекст, оти да ви кажам искрено, еве сега во уметничка галерија нема инструмент музички пианино или клавир. У принцип во сите тие уметнички галерии има во Европа, сега зборувам, или бивша Југославија, Белград потаму, има или полуконцертен клавир или најмалку пианино. Зошто? Тогаш галеријата е комплетно уметничка. Вие може да имате промоција на слики, но со една музичка изведба или неколку, уметноста станува комплетна. Може да има промоција на книга или кажан збор или некоја монодрама, како интермецо, музиката облагородува, допира до сите, таа има универзален јазик и станува уметнички перформанс убав. И од тие причини, еве, јас сакав да направиме нешто во Струмица, во блиска иднина, ако можеме, за галеријата, да кажем, бидејќи во тој простор ќе правиме напори да дојде некоја пианино барем. И така да сите тие места да се искористат. Инаку, сега е прва година, како што рековте, јас и колегите бевме предпазливи. Инаку во блиска иднина, бидејќи јуни е топол месец веќе, во паркот има убав амфитеатар. Ние може да презентираме и друг програм со камерен оркестар и со вокален солист или солист на гитара, на флейта и не знам, една убава програма, популарна, да може поширок круг на публика. А ако биде се како што треба, да се поставиме добро, тогаш ќе примениме и други жанрови, бидејќи нели новото време носи нови побарувања, може да има и некој џез концерт, но со издржани уметници прекрасни. Може да се уклучи на тој концерт на отворено и сликар со перформанс, дури музицираат музичарите, како што правиме во Скопје, во паркот да кажам. Така да идеи имаме и мислам дека сме на правиот пат, бидејќи екипата е добра. Јас и сега ги поздравам сите колеги и учесници во организацијскиот одбор, дека ми помагаат колку можат и еве, ние сме на прагот да го реализираме фестивалот. Што значи за Струмица одржување на еден ваков фестивал? Па, таа е една голема добивка, културна придобивка, бидејќи Струмица, реков, има фантастична публика и театарска, и филмска, и за сликарство, и за поезија. Имаме од Струмица прекрасни таленти, и глумци, и режисери, и музичари, и естрадни уметници. Така да Струмица едноставно ќе добие уште еден фестивал и, како што реков и претходно, комплетно сите уметности ќе ги заокружи во една целина и кога е цело, тогаш е се. Мислам дека ќе бидат задоволни. Сметате ли дека еве прва година, веќе почнува реализацијата и на концертите и на програмата, го гледате ли пораст над фестивалот за една десетина години? Па јас се надевам, ако не сум оптимист, немаше да почнеме со моите колеги и пријатели. Верувам дека ќе стане традиционален, бидејќи во разговорот вчера со градоначалникот, со задоволство и тој го поздрави и ете сега кажувам дека вечер ќе дојде и тој ќе биде присутен со неговите соработници и ќе го отвори фестивалот, што за мене и за нас е голема чест. Им благодарам уште еднаш на градоначалникот и на Советот на општина Струмица што не поддржаа и
ние имаме верба во тоа што го работиме и уметниците кои доаѓаат со висок квалитет, верувам дека ќе стане традиционален. Какво е местото на класичната музика генерално во државата? Која е вашата оценка? Кои се потребите за да добие повеќе на значење, да добие можеби повеќе ресурси за да може да се реализираат многу повеќе настани? За жал се врти околу средствата. Тука е поврзано со буџетот. Иако Министерството за култура прави напори да го зголеми буџетот секоја година со неколку проценти, сепак овие кризи, пандемијата, сега друга пандемија, условно речено, војната во Украина направи економски проблеми. Сметам јас лично дека поготово на културата, на музичката уметност треба повеќе се даде. И за штампање на книги, да се поетски фестивали поддржат. Театарски фестивали има доста, но во музичката уметност треба повеќе и во издаваштвото, и во заштита на културното наследство на нашите манастири кои имат прекрасни фрески. Тоа треба да се посвети час поскоро да се преземат некои мерки. Скоро сега прочитав за Трескавец дека ја прокиснува кровот и тоа не е во ред. Треба екипите брзо да реагираат. Јас сум поборник секоја година буџетот да се зголеми најмалку 10 до 20%. А поготово во музичката уметност, бидејќи во некои средини недостасуваат инструменти. Нема пијано, нема клавир и секако кај што има веќе постари објекти до трајност, да се помогне да се санират кровови, концертни сали, простори, оти тоа е многу битно. Кога ќе дојде публиката да навистина го осети просторот како уметнички дел и тогаш ние имаме чувство дека се наоѓаме во Скопје или во странство. Оти сега јас ќе кажам за амбиентот, да кажем во манастирот Свети 15. Кога ќе прозвучи таа хорска музика прекрасна, вие може да се чувствувате како во Рим да сте во црквата во Свети Петар или во катедралната црква во Света Софија, бидејќи тие се така правени од старите мајстори, звучат прекрасно. И сега, ако имаме концертни сали, еве како Домот на културата Антон Панов, таа е убава, но ние сме среќни што имаме и концертен клавир. Без него беше сосема друга ситуација. И од тука би требало да се планира некој буџет во тие поголеми институции, да секој пат се наменат некои средства и за набавка на инструмент. Или што и да е како помошни средства кои служат во интерес на заштита на дали простор, дали фрески, дали културно наследство и така натака. Но, како да кажем, ќе треба повеќе да се посвети на културата, бидејќи таа е лицето, образот на држава, на секоја држава. Оти, ги знаеме старите изреки од познатите политичари во Англија, да кажем, после војната, кога го одредувале буџетот и најмалку за културата. Дале тогаш председателот великан Черчил рекол: добро, најмалку, а со што ќе се представиме ние на светот? Не, буџетот ќе оде ставката најгоре. Така да и ние мора така да размислуваме, иако јас знам дека економијата е број 1. Но за тоа треба сите да се погрижиме и да работиме колку можеме најдобро и да го дадеме од себе најдоброто. На тој начин ќе успееме. Така. Ви благодарам многу за разговорот. Се надевам дека ќе имате успешни концерти, успешна реализација на првиот Струмица класика меѓународен фестивал, па до година со уште побогата програма и уште позначајни уметници и побројни кои што ќе дојдат и ќе се представат пред струмичани. Благодарам на оваите зборови. Еве во оваа прилика јас ја поканувам цела струмичка јавност и љубителите на класична музика да повелат, да ги посетат сите концерти, да се радуваме заедно и да живееме во тие прекрасни звуци на класиката и на овие камерни состави, а вас ви благодарам на поканата. Почитувани, вам ви благодариме за вниманието со кое што не следевте и не заборавајте дека на kanalviz.com ја има и програмата на Струмица класика меѓународен фестивал, па можете да го одберете омилениот концерт на кој што сакате да присуствувате. Добра ноќ.